Почитувани граждани на община Конче, членови и симпатизери на ВМРО ДПМНЕ, добро вечер! Ви представя последна чест и задоволство да ви се обратам като носител на листата за съветници от ВМРО ДПМНЕ за община Конче. Советът на общината е орган кој донесува значајни одлуки и програма за развој на общината. Како Совет на община Конче, заедно со нашиот иден градоначалник од ВМРО ДПМНЕ, господинот Благо Јованов, ќе се залагаме за подобар и поквалитетен живот на граѓаните, со донесување на правилни одлуки кои ќе бидат преточени во конкретни проекти и програми во делот на надлежностите на Советот на общината. Со обезбедување на мнозинство во Советот на общината од нашата листа ќе ја затврстиме иднината на общината. Нема да дозволиме да бидеме надгласувани или пак оценувани од страна на опозиционите советници во Советот. Ќе работиме во интерес на граѓаните на општина Конче, со макотрпна работа, со донесување на правилни и рационални одлуки, со што во целост ќе ја поддржиме програмата на нашиот кандидат за градоначалник, господинот Благо Јованов. Секој разумен предлог од страна на нашиот градоначалник ќе го поддржиме и во целост ќе реализираме програмата за работа на Советот во општината. Како млад човек, посебно ќе се заложам за младите во општина Конче, за подобрување на културно-забавниот живот, подобрување на условите во образованието, ќе го развиваме спортот. За да сето ова го оствариме, потребна ни е вашата поддршка, за да обезбедиме мнозинство во Советот. Затоа и ја бараме вашата дојава. Затоа ве повикувам сите на 24 март масовно да излеземе на гласачките места, да гласаме за нашиот кандидат за градоначалник, господинот Благо Јованов, да гласаме за листата за советници од коалицијата предводена од ВМРО ДПМНЕ, да гласаме сите за подобра општина, да гласаме за луѓето кои ќе бидат одговорни и посветени, да гласаме за ВМРО ДПМНЕ. Да сте живи и здрави, да живее ВМРО ДПМНЕ, да живее општина Конче, да живее Република Македонија. Драги пријатели, покажавме дека знаеме да ги вратиме вистинските вредности во политиката, како што покажавме и дека до подобриот живот се стигнува единствено со макотрпна работа